зборовите кои ќе ги слушнеш се вистините. Тие целосно ќе ти го променат животот, само ако им дозволиш, бидејќи произлегуваат од Божјото срце. Господ те љуби и Тој е таткото кого го бараш целиот твој живот. Ова е неговото писмо со израз на неизмерна љубов кон тебе. Чедо мое, може би ти не ме познаваш, но јас знам се за тебе. Јас знам кога седнуваш и кога стануваш. Ги познавам сите твои патишта. Дури влакната на главата ти се изброени. Зошто ти си создаден според моето наличие. Преку мене живееш, се движиш и постоиш. Ти си мое чедо. Јас те знаев уште пред да бидеш зачнат. Те избрав кога го планирав креирањето. Твоето постоење не е случајност, зашто сите твои денови се запишани во мојата книга. Јас го одредив денот на твоето раѓање и местото на твоето живење. Ти си внимателно и прекрасно создаден, зашто јас те исткав во мајчината утроба. Те предводам уште од денот на твоето раѓање. Оние кои не ме познаваат, погрешно ме представуваат. Јас не сум далечен и гневен, туку сум целосен израз на љубов. И мојот копнеш е да ја изливам својата љубов кон тебе. Едноставно бидејќи ти си моје дете и јас сум твој татко. Јас ти нудам повеќе отколку што твојот земен татко било кога би можел да ти пружи. Затоа што јас сум совршен татко. Секој добар дар што го добиваш доаѓа од мојата рака. Бидејќи и јас сум твој снабдител, што ги подмирува сите твои потреби. Мојот план за твојата иднина од секојаш бил исполнет со надеж. Бидејќи те љубам со вечна љубов. Моите замисли за тебе се безбројни, како песокот на морскиот брег. И јас се радувам над тебе со песна. Јас никогаш нема да престанам да ти правам добро. Ти си мое непроценливо богатство. Копнеам да те зацврстам со целото моје срце и со целата моја душа. И да ти покажам големи и недостижни нешта. Ако ме бараш со целото твое срце, ќе ме најдеш. Радувај се во мене, и јас ќе ги исполнам желбите на твоето срце, затоа што јас сум тој што ти ги дава тие желби. Јас можам да направам за тебе многу повеќе отколку што ти би можел да замислиш, затоа што јас сум твојот најголем утешител. Јас сум таткото, кој те утешува и подкрепува во сите твои неволи. Кога си со скршено срце, јас сум близу до тебе. Како што пастирот го носи јагнето, така јас те носе близу до моето срце. Еден ден ќе ја избришам секоја солза од твоите очи и ќе ги остранам сите болки од кои страдаше на земјата. Јас сум твојот татко и те љубам подеднакво како што го љубам мојот син Исус. Затоа што во Исус мојата љубов кон тебе е совршено објавена. Тој е целосен одраз на моето битие. Исус дојде за да ти покаже дека јас сум со тебе
a ne protiv tebe, i da ti kaže, deka jas negi brojam tvojite grevovi. Isus umre, za da možeme ti i jas da se izmirime. Неговата смрт беше конечен доказ на мојата љубов кон тебе. Се откажав од се што љубев, за да ја придобијам твојата љубов. Ако го примиш дарот на мојот син Исус, мене ме примаш. Никогаш повеќе и ништо друго нема да те оддели од мојата љубов. Врати се дома, а јас ќе ја приредам најголемата веселба која небото ја видело кога и да е досега. Јас од секогаш сум татко и секогаш ќе бидам татко. Моето прашање е, дали ќе бидеш моје дете? Те очекувам, те љуби твојот татко, семоќниот Бог.